Горчлив е вкусот на поразот, ама уште погорчливо е кога се оди во опозиција. Интегративците не можат да се помират дека власта ја губат како песок низ прсти, а во борбата од поодамна веќе им снемува адути. Експертите сметаат дека лутењето на Дуи е очекувано, иако пред само 4 години за нив беше важно да има 61 пратеник за формирање влада, а сега ја сменија риториката, па играат на картата дека требало да коалицираат победничките пар од македонскиот и албанскиот блок. Ахмети уште повеќе го боли фактот, што човекот кој според него пораснал на млеко и бисквити, го испрати во опозиција со неколку потези. Од тие демократски методи што ги најава господинот Ахмети, не верувам дека му стана многу, бидејќи како што знаеме со новиот правилник на собранието, веќе и нема филибастери, па после бојкот не верувам дека може да одат во таква опција, бејќи нема и што да бојкотират освен мензата во парламентот. На протести не верувам дека граѓаните имаат расположение да излегуваат на протести. Доаѓа во предвид синтагмата, немој да ја го правиш на другиот тоа што не сакаш на тебе да ти го прават, бејќи тие го покршија правилото во 2017 година, но сега ја чувствуваат во собствена кожа истата и затоа не може да се померат. Од Дуи и денеска реагираат. Целосниот изборен и демократски легитимитет му припаѓал на Европскиот фронт и вазалството на, како што велат губитниците, ке пропаднело, отија немале поддршката од народот. Болка која не поминува кај Дуи е тоа што ВМРО ДПМН реши да коалицира со вреди. Европскиот фронт освои повеќе пратеници од нив, ама земајќи ја предвид шареноликоста на нивната коалиција, не може да се знае колку од гласовите припаднаа на партијата на Ахмети. Дека Дуи нема право да се лути, покажува изјавата на Бујар Османи од 2020 година. Тогаш за нив немаше правило кој со кого ќе коалицира. Мислиме дека имаме доста аргументи. Прво, во разговорите, уставот вели тој што ќе партијата или коалицијата што ќе обезбеди или што ќе обезбедат мнозинство, што значи бројот на пратениците 40, 50, 60 е ирелевантен додека не стигнете 61. Само 61 системот го препознава како основа за мандат. Но по само 4 години, новоформираната коалиција предводена од Дуи ги смени и името, и рувото, и правилата. Сега реагираат дека најголемата македонска партија во идната влада диктирала кој ќе ги представува другите заедници. Европскиот фронт од Фиока го извади и Охридскиот рамковен договор, најави битка и масовна поддршка за да се бореле за негово почитување, иако договорот во суштина е спроведен.